Општина Кавадарци го реализира проектот за подобрување на јавното осветлување на теренот на атлетската патека на Спортскиот центар Јасмин. Општината во рамките на овој проект изврши целосна замена на подземната нисконапонска мрежа на постојните 14 столбови поставени околу атлетската патека. На овие столбови ќе се монтираат нови лед светилки, двојна лира, со што ќе се подобри осветлувањето на целата патека. Како дополнување на моќноста на јавното осветлување на источната и западната страна на теренот, се поставуваат шест нови столбови, по три од секоја страна. Столбовите се високи 12 метри и на секој од нив ќе биде поставен рефлектор со моќност од 1 киловат. Дополнителното осветлување со кое во многу ќе се подобри видливоста во ноќните часови е донација на фирмата Метал Апостолов. Во центарот на градот пак, Општина Кавадарци во соработка со дуќанџиите и поголемиот број на фирмите кои имаат деловен простор во БИТ зоната во Кавадарци на улицата Илинденска, реализираше проект за освежување на фасадите на три згради. Според проектот се работи за крпење и бојдисување на фасадите на трите згради, кои во пресрет на општинскиот празник 7 септември и престојниот тиквешки гроздобер, пред кавадарчани и гостите од страната ќе блеснат во нов сјај. Инаку, Општина Кавадарци со одлука на Советот, зградите на улицата Илинденска ги прогласи како објекти од значење за општината, па врз основа на тоа и се грижи за нивно зачувување со автентична архитектура. На крајот од оваа информација за тековните активности на локалната самоуправа и информацијата дека Општина Кавадарци по подолго време конечно ја стави во функција големата фонтана на градскиот плоштад. Со тоа трите фонтани на плоштадот сега работат. На оваа голема фонтана, која беше сериозно оштетена во изминатиот период, се изведува поголем број на зафати за нејзино санирање. Истата беше префарбана со сина боја, беа отстранети искашените подводни светилки, а во функција беа ставени и млазниците кои пумпаат вода во три делови од фонтаната. Претходно, Општина Кавадарци презеде мерки за оспособување на двете мали кружни фонтани кои стојат пред општинската зграда во Кавадарци.